Шурчек во својата стратешка определба како бренд има за цел да го промовира сексуалното образование и да покаже која е важноста од истото. Согласно тоа, во склоп на сексуално образование опфаќаме теми кои што се однесуваат на сексуално здравје, односот, разбирањето на своето тело, перцепцијата на своето тело, љубов, воспоставување на одредена романтична врска, разбирање на своите одлуки кои што ги донесуваме, како влијаат на другите и обратно, поставување на граници, водење од помислата дека треба другата страна секако да се почитува, но пред се да се почитуваме и себе си. Важно е за младите луѓе и децата пред се да стекнат одредени знаења, да го познаваат тој еден социјален аспект, нели, на сексуалното однесување и при тоа да научат техники како да се заштитат себе си, како подобро да го разберат своето тело, понатаму како да се однесуваат, нели, како да ја доживеат својата прва љубов, своето прво сексуално искуство, како да се грижат за своето сексуално здравје. Пораките кои што ги добив директно, особено од многу жени и девојки, ми покажува дека постојат дополнителни теми кои што ние може да ги дискутираме во контекст на сексуалното образование и генерално самоприфаќањето, согласноста и поставувањето на граници. Така да сум многу, многу задоволна, бидејќи ми беше драго да видам и дека одредени процеси низ кои што јас лично сум поминала, кога сум истражувала, се нешто низ кои што и други жени и девојки поминале, така да тоа дава една малце поубаво охрабрување дека не сме биле сами во процесот на самооткривање, ама и тоа дека постои простор сѐ повеќе и повеќе да се дискутира на темава, дури без срам, без засраменост за тоа дека ова е некоја тема од која што треба да се плашиме. Сексуалното образование не е само тема која што заради некаква агенда треба да се дискутира. Целата таа лавина од ефекти кои што ги гледаме од сеопфатно сексуално образование, посекако ни дава за право да кажеме дека е многу важна тема, од кој што целокупното општество и систем има придобивки.